Добро, не е битно. Не се фаќа топката. А вака? А сега? Се фаќа? Експерт. Пуцни го гол. Не, бе, ќе кажам као. Здраво, здраво, добре дојдовте во новата епизода на Скратен корнер. Да. Здраво, добре дојдовте во новата епизода на Скратен корнер. Не го снимав. Мислите да се пресоблечам или не? Да се пресоблечам, така? Like, share, subscribe, Да, like, share, subscribe, за да ме видите у скроз мокра маичка. На дожд, бела маица. Позади тетоважа крилја имаш. Кажам, здраво, дечки, повторно. Сам. Не, не, не. Не, Чекам да се стемни. За да излезам, не. Со мокра коса по навика. Ги шалта шика, шафо. Како ајкула, сам да се врати. Три светови, у коприва, осамен. Здраво, дечки. Еве не повторно назад на малите екрани. Скратен корнер повторно пред малите екрани. Овој пат со мене е Јове. Здраво, Јове. Здраво, колега Влатко, здраво, како сте? Долго, долго не сме снимале заедно. Да, ова дуо одамна не напаѓало, ова напаѓачко тешко дуо. Тешко дуо. Тешко пред се, да. 300 плюс. Ние сме овде во Истгейт. Да, во Истгейт, во Интерспорт, ќе бидеме тука за една снимање на една специјална емисија која ќе се одвива во текот на Европското првенство. Така да ве очекуваме сите вас да дојдете во Истгейт, да дојдете во Интерспорт. Имаме интересни игри што инволвираат фудбал, малце ќе треба шут, тривија, малце тривија фудбалска. За, ако сте вистински фудбалски фанови, со глава. Ако сте вистински фудбалски фанови, повелете во Истгейт. Може да не чекате некој работен ден, не се знае колку часот. Ако имате среќа, ќе налетате на нас или ние ќе налетаме на вас. Не заборавајте да кликнете subscribe, like, можеби ќе добиете и вие ваучер. Има многу интересни награди од нашите пријатели Истгейт и Интерспорт. Така да дојдете, ве чекаме и нека почнат игрите, нека почне Еуро. Нека почне Еуро. Кратко интро за фудбалскиот специјал, ќе биде, како што кажавме, Евро 2024, кој се одвива во Германија. Евро, Евро, Евро. На жалост, нашата репрезентација не успеа да обезбеди јубилејно второ. Која бре наша? Србија? Океј, се па и моето ќе го кратим. На жалост. Србија, брате, идемо! Неки кажу да е борба само предигра за пропаст. Кад је тешко, кажу доста. У ствари тоа е клопка, али имам серум против тога. Формула е волја, сунце кое пржи, ко да каже да издржи. Ветар, музика за уши, ритам, киша која плюшти. По београдском асфалту де легенда. На огромна жал, нашата репрезентација не успеа да обезбеди учество по втор пат на едно големо натпреварување. Минатото беше прво историско. Па поблиску беше Романија, сега ова далеку ни е Германија. Патни трошоци и заштедиме малце, така да. Патни трошоци, така. Фала многу што не отидовте на Европско. Јове, кој е твојот фаворит и за кого ќе навиваш? Уф, кој е мојот фаворит, кој мислам дека ќе го освои Европското? Мислам дека ќе го освои Англија, затоа што премногу често во последниве, дали светски, дали европски, се наоѓаат во полуфинали и финале. И мислам дека ќе им се случи приказната на Манчестер Сити, дека се доволно созреани веќе и конечно да го освојат, да се круни со сето тоа. И посакувам нека им се случи, а инаку јас навивам за Германија цело време, секогаш сум за Германија. Ти? Исто, навивам за Германија. Мислам дека Германија ќе освои, бидејќи има домашен терен предност. Англија не сум оптимист, бидејќи имаат лоши играчи, екипа со Германија ми се на петто, шесто место. Мислам дека никаква шанса дека нема. Ја мислам дека Англија нема никаква шанса, најмногу играчи има екипата на Кристал Палас, четворица дури, не се викнати Грилиш, уште некои играчи, Магуајр. Па мислам дека токму тоа дека ќе биде причината зошто ќе отидат понапред. Медисон и Грилиш дека се оние, како се вика, пијандури башка што се, да. А мислам дека се појзон дека носат со сублекувалната и дека баш дека ги тргнаа нив дека ќе има подобра дисциплина, имаат коњи за трчање. А па Германија па никако не ја ставав. Понапред ги ставам Франција, секако ми се голем фаворит. Португалија ми се голем фаворит. Не знам, Шпанија на два-три пати по 5-6-0 ги затепа ова Германија. Така да Германија ми се, па можеби и после Италија, така да пето, шесто би ги ставил. Но Белгија не ги ставаме никаде. Никој не ги става Белгија никаде. Твој фаворит Германија, мислам навиваш за Германија, навивам за Германија, мислиш дека Англија освојува, мислам дека Германија освојува. Што мислите вие? Мислите вие, за кого навивате, кој ќе освои, пишете во коментари, споделете. Се гледаме надвор во Истгејт. We got our secrets hidden inside our bones. Starlight that bleeds when all of the lights come on. It's a beautiful miracle how you lift me up when I feel low. Beautiful everglow. Now we're shining like a sea of gold. Yeah, we're on fire tonight, like a million diamonds in the sky. And we're lost in all the lights. Here together, we're on fire tonight. We're on fire. We're on fire. Living in memories, guiding me through the dark. You're the notes in my melody, healing all of my scars. It's a beautiful miracle how you lift me up when I feel low. Beautiful everglow. Now we're shining like a sea of gold. Yeah, we're on fire tonight, like a million diamonds in the sky. And we're lost in all the light. Here together, we're on fire tonight. We're on fire. We're on fire. And we're lost in Дечки, завршуваме за денес, тоа е тоа. Дојдете пак, не чекајте не, Влаче го се умори од многу ваучери давање. Добре. Па ништо, тоа е тоа. Се гледаме, дојдете у Истгејт, дојдете, купувајте работи од Интерспорт, секој работен ден сме тука и неработни денови сме тука, можеби. Дојдете да ви изненадиме со интересни награди.